Благодарам за присуството. Денес сме во постојана општина Гевгелија да поразговараме со граѓаните во однос на престојните избори на 31 октомври. Во Гевгелија дефинитивно ќе се случат промените. Всушност, резултатите во првиот круг тоа го покажуваат и сум убеден дека резултатите во вториот круг ќе бидат уште поубедливи за Андон Сарамандов и за ВМРО ДПМН, затоа што промените во Гевгелија се известни. Во изминатите 4 години, за жал, градот назадуваше. Преку 1500 луѓе ја напуштија Гевгелија во овие 4 години и целосно се оцелија затоа што економски градот стагнира, а градоначалникот Сашо Поцков во тесен круг ги носеше одлуките. Андон е човек кој што го знае градот, кој што ги знае луѓето кои што живеат тука и кој што ги знае нивните потреби. И заедно со тимот кој што го има и со мнозинството кое што ќе го има во рамки на Советот, сум убеден дека заеднички ќе ги носат најдобрите одлуки за Гевгелија. Имаме програма која што е јасна, која што е концизна и која што дава клучни одговори на клучните прашања. Но овие избори не се избори само за Гевгелија. Ова се избори за Македонија, затоа што на овие избори референдумски одлучуваме дали Македонија ќе продолжи да назадува, да тоне во криминал и корупција и економски да уназадува или ќе почне да се развива. Овие избори се избори, референдум за еднината на Македонија. И затоа ве повикувам на 31 октомври масовно да излезете и да гласате. Потребна е голема референдумска масовна излезност за да се случат промените во Македонија. Благодарам на вниманието.